Иако најавидум главен проблем на земјоделците во извршувањето на пролетната сеитба е променливото време со чести врнежи од дожд, сепак според стручњаците посериозен е оној со семенскиот материјал. Иако сидбената кампања е во полнек, оризопроизводителите мака мачат како, од каде и по која цена да набават квалитетно семе кое е предуслов за повисоки приноси. Најчест коментар во регионот е дека секој се снаоѓа како знае и умее. Едни купуваат увозно семе без да водат сметка дали е на позитивната листа на семиње во Македонија. Други се снабдуваат од домашни производители, при што најмногу е барана сортата Сан Андреа. Меѓутоа, иако оваа сорта е најраспространета, сепак не е на позитивната листа во нашата држава, што значи дека се сее нелегално. Последните години се проба со одредени типови на сорти, претежно турски сорти, италијански сорти. Самите оризопроизводители знаат дека се уште најбарана на пазарот е Сан Андреата, сорта која што години наназад се одгледува. Дел од новите сорти се покажаа како добри, како приносни, меѓутоа некои ќе се воведат, односно ќе се одгледуваат и понатаму, додека дел од тие сорти ќе отпаднат. Тоа производителите најдобро и самите го имат пробано и најдобро самите ќе проценат која сорта понатаму да ја одгледуваат. Меѓутоа, овде има и еден друг проблем, тоа е проблемот што самите откупувачи, односно не откупувачите, него пазарот не ги бара тие сорти, така да потешко оди продажбата на тие сорти. Пролетва за усвојување на позитивната листа доцнати и турските сорти семиња, кои, иако веќе се испробани на кочанска почва, формално не е завршена постапката за да може да бидат пуштени во промет. Инаку цената на увозните семиња се движи од 90 до 100 денари за килограм, иако на пазарот може да се најде семе и за 50 до 60 денари за килограм. Меѓутоа, хаосот на пазарот со ориз и семе натера многу производители, особено тие што имаат мали површини, да сејат меркантил, односно арпа од ланската реколта.